Сите знаеме дека Ford F-150 е апсолутен владетел на американскиот пазар, но сте се запрашале ли кој е најдобро продаван пикап во Европа? Ford и тука предводи, ама со Ranger. Иако конкуренцијата ни одалеку не е како преку океанот и единствени сериозни предизвикувачи му се Toyota Hilux и Volkswagen Amarok, Ford Ranger веќе 10 години по ред е лидер меѓу пикапите кои зафаќаат помалку од 1% пазарно учество во вкупната продажба на возила. Според податоците на Ford, лани во Европа се продадени 60.400 примероци од Ranger, што е за 4% повеќе од претходната 2023 година. Со тоа, тој сочинува скоро половина од вкупната продажба на пикапи во Европа. Развиен во Австралија, Ranger за тукашниот пазар се произведува во Јужна Африка заедно со Volkswagen Amarok, кој согласно договорот за соработка меѓу двете компании всушност е негов дериват. Посебно интересна е плагин изведбата, која има 279 коњски сили и електрична автономија од 43 километри, а располага со можност да напојува со струја надворешни уреди. Првите испораки ќе започнат пролетва по цена која во Германија стартува од 53.000 евра.